Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Велам поиндикативни се појавите кои што се случуваат во просторот на европскиот континент, во земите на Европа, каде што ако нешто слушаме повеќе, нека биде од, да речем, од економски карактеристики или појави кои што ги има во однос на работната сила, тоа е да поголем број земји ќе се соочуваат и во иднина со потреба од работна сила, каде што велиме дека во поедини земји, да речеме Чешка, Полска, Германија и така натаму, ќе имаат потреба од кадар на увоз на вработени кои што би работеле во нивните земји. Во балканските простори е по-карактеристично, ако ги земеме земјите, примерно Бугарија, каде што во тренд негде сигурно повеќе од 20 години, да не речам. Истовремено Србија, па тука не е исклучок и Хрватска, каде што во овие земји е карактеристично појавата што тие се длабоко навлегуваат не само од процесот на депопулација на просторот, туку и во длабока демографска старост на населението. Од кој аспект? Од аспект што просечно, да речам годишно, негде околу 30 до 40 илјади се намалува бројот на населението во овие земји. Од кој причини? Од причини што наталитетот опаѓа, морталитетот е многу појак и, односно, поголем, и со тоа се јавува негативен природен прираст. А втората појава, односно на тој негативен прираст, е тоа што и бројот на населението се намалува. Вие земете една соседна Србија, која што или Бугарија имале 8 до 10 милиони население, сега веќе опаѓаат на 7, на 6 и 5. Според сите демографски дефиниции и стандарди, населението во една земја, доколку ја помине границата 12% учество на население над 60 или 65 години возраст во вкупното население, таа земја веќе се наоѓа во демографска старост, а веќе после 13, 14 и 15%, за разлика од останатите карактеристични, секако и нашата земја, каде што негде околу 18, веќе 19% се движи учеството на ова возрастно население, така речено старечко население, допринесува да навлегуваме во стадиумот на, така речена, демографска старост. Тоа што значи дека населението е се постаро и постаро. Влијанието во сите демографски аспекти е следно: намалување на бројот на учениците во училиштата, намалување во основните, во средните училишта, намалување на контингентот на работно способно население, со што допринесува секако за одредени мерки. Јас при случајно не го говорам во бројки кои што се спомнуваат, само да кажам, негде околу 45 до 50 илјади ученици во основните училишта се намалени во последните 10 години. Тоа говори дека населението негде заминува или го нема. Ако имате во предвид дека веќе претходната година имаме 23.500 живородени деца, а во прво одделение во изминати 6 години или во претходните 6 години се родиле толку, тогаш значи негде уште во стартот на почетокот на учебните години, децата во прво одделение кои се запишуваат од, велам, 21.000 пример оваа година, кај се оние 3.500, 2.500, не е битно колку се, меѓутоа се помалку се бројот на ученици кои што се упис во прво одделение. Бројот на македонското население по етничка припадност од година во година просечно 3 до 5 илјади се намалува по природен пат, на природен прираст, тоа значи помалку се раѓаат, повеќе умираат, а за разлика од нив, тоа е појава и кај, не само кај македонското, тука и кај српското, влашкото население, кои што се овие појави присутни, за разлика од албанското население, на појавите кои што ги има кај турското, ромското, па и бошњачкото, каде што овие појави се во позитивно салдо во скоро сите општини во држава и на ниво на држава. Ако од 1% на население или во апсолутни бројки се каже дека бројот на природниот прираст на населението е зголемен во државата за негде просечно е околу 3.000, рачунете дека околу 4.000, 4.500 е негативен тој природен прираст. Кај македонското население, за разлика од тоа, околу 5.000 е позитивен кај албанското население, кај ромското и турското и бошначкото, што допринесува да имаме влијание на позитивен природен прираст и на појавите. Меѓутоа, овие појави се индикативни, односно може да се согледаат од регионален аспект, а тоа е сепак по тие региони во Република Македонија кои што постојат во 8-те, каде што најголеми или највисоки карактеристики се на демографски
економски, во пресметки на бруто домашен производ, развиеност на стопанството и така натаму, претежно во Скопскиот и Полошкиот регион, за да може сето тоа да има своја индикација. Вие земете најиндикативен источниот регион, аспект дека ви имате тамо 11 општини, да апсолутно е непоимливо да во сите има негативни појави. Поинаку да прашам, што работите лите во светски размери? Дали подготуваат некакви стратегии или стратегијата е да се намали населението, со намалувањето на населението, ресурсите ќе бидат по издашни за помал број на луѓе, отколку поголем број луѓе да ги користат истите ресурси. Што е едниот момент. Вториот момент е дали се размислува со каква работна сила да се алтернира недостатокот. До сега тоа го правеа со миграција, која ќе почнат и другите континенти, да, например, како африканскиот, да забележуваат негативен прираст, тогаш кој ќе работи за нас? Роботите? Не може старите луѓе да работат, а млади нема. Бидете во ова функција, која вговорам веќе за депопулација на просторот, веднаш може се забележи во аграрот, во областта на земјоделието, и може да процените колку, односно да прошетате низ држава, конкретно кај нас, колку има обработливи површини. Земете го еден полог. Полог, кога се поминуваше од Тетово до Гостивар, не постоеше необработливо подрач. Земјиште, нива, простор и така натаму. Меѓутоа, денес одговорно тврдам дека ни 50% тоа се немали ниски, односно индустријски капацитети на производство на некои градежни материјали и така натаму, тоа допринесува да, значи, и во аграрот има силно влијание таа депопулација на просторот, но нас намалување на населението. Ноќен експрес на канал 77.